Здраво на сите, се викам Тања Малчев и денес ќе го снимаме видеото што ќе биде дел од Fast Start групата на Telegram со основни поеми за почетници, нешто што ќе ги слушате на сите зумови, ќе ги читате низ групите, нормално ќе се појавуваат секаде низ платформата на сите скенери, така што веднаш започнуваме со работа. Сите вие што прв пат се вклучувате на оваа платформа и немате никакво предзнаење, ниту за тргување, ниту некогаш сте работеле нешто слично поврзано со ова нешто, веројатно имате многу непознати поими, имате страв дали ќе успеете во ова, дали ќе научите. Секогаш тоа е првото прашање, дали јас ќе се снајдам тука, дали ќе научам. Меѓутоа, исто и јас, кога започнував со овој бизнис пред година и пол, аз сум дипломиран економист, за кој се претпоставува дека би требало да знае како функционира берза и форекс, немав никакво знаење и на почетокот се ми беше тешко, не можев никако да се вклопам, ниту да научам. Меѓутоа, со тек на време, значи, со посветено секојдневно, значи, учење, се подразбира дека мора да се вложите во ова ако сакате да успеете, инаку тоа ќе ви биде само нешто попатно што сте го направиле во животот и за кое што најверојатно ќе подоцна ќе кажувате дека не функционира, меѓутоа секако не е така. Така да расчистиме од старт дека ако сакате успех во овој бизнис, мора да вложите дел од вашето време и да учите. Прво и основно прашање е што е Форекс. Значи, ние спомнуваме дека се бавиме со овој бизнис, меѓутоа, всушност, имаме слушнато само за тоа како поема, не го разбираме што значи. Форекс е најголемиот светски финансиски пазар, на кој што учествуваат сите најголеми институции, банки, инвестициски фондови, ние како ритейл трейдери или како физички лица, на кој што на дневно ниво се вртат 7 трилиони долари и ние од тој колач целта ни е на дневно ниво да можеме да извадиме профит, секој нормално со своите апетити, потреби и желби. Меѓутоа, тоа е неограничен извор на приход и на пари, кој што ако доволно добро го совладаш и го научиш, може да ти обезбедува неограничени приходи за цел живот. Така да, внимателно слушајте, запишувајте што не е јасно и што е јасно, па подоцна можеме да го разговараме нормално во друга прилика, на некој друг зум и да ги расчистиме сите непознати поеми. Ќе започнам со тоа колку пазари финансиски всушност или колку берзи, така наречено, ние што си ги кажуваме, постојат во светот, тоа се 4. Можеме тоа да го видиме на оваа страна, што се вика Baby Pips. Страната е, значи, направена чисто колку да покажува илустративно во кое време се отворени берзите, за да ние знаеме во нашиот временски регион во кој момент која берза е отворена. Ова што моментално го гледаме е тоа дека постојат 4 берзи во светот: Лондон, Њу Јорк и Азија, кое што се состои од берзата во Сиднеј и Токио. Саатот што моментално е 2:59 попладне, значи видеото го снимам во сабота, пазарот моментално не работи за време на викенд и затоа следно што кога ќе видиме дека цената на било кој валутен пар не се движи, значи дека моментално не се тргува затоа што банките не работат, додека криптовалутите се тргуваат 24/7, односно за нив нема пауза и кој сака викенд да тргува криптовалути, може тоа да го прави. Инаку останатите валутни парови, злато, сребро и слично индекси за викенд не се тргуваат. Кога во Македонија е 3 попладне, тоа што моментално го гледаме, во Лондон
Можеме да си споредиме колку саат е, например, во другите часовни зони. Тоа што сега е 3 pm, во Сиднеј е 1 сабајле, во Токио 11 попладне, во Лондон е 2 pm, во Њу Јорк е 9 am или тоа значи дека е 9 сабајле во Њу Јорк. Кога сакаме да видиме берзата во Лондон отвара, например, тука на почетокот, тоа значи дека кај нас во 9 сабајле се отвара берзата во Лондон и трае, например, до наше попладне 6 или 18 часот. Може да приметите дека во период кога се преклопуваат две берзи, или тоа е, например, од 2 до 6 попладне, кога во истовремено се отворени берзите во Њу Јорк и во Лондон, има голем волумен за тргување и тогаш, например, некој може за него тоа да биде најдобро време за тргување, кога ќе си дојде од работа, ќе најде време да седне на чарт, да пушти некој трейд. Се зависи нормално каков стил на живот имате и што работите. Значи, вие тргувањето треба да си го прилагодите на вашето време, на вашите обврски, тоа да не ви биде нешто што е заморно, тешко, што ви ствара притисок. Едноставно, секој си има начин на живот. Некој е студент, некој е мајка со две деца, некој работи во смени, некој на работа нема пристап до телефон. Секој од нас, според тоа со што се занимава, си го прилагодува начинот како тргува и за тоа има и различни типови на трейдери. Значи, некој ако сака да има трейд што ќе се одвива подолго време, неколку часа, например, неколку денови, го викаме интрадей трейдер и тој, например, може да пушти позиција која што ќе трае подолго време и кога ќе биде задоволен од својот профит, таа позиција да ја затвори. Има скалпери кои што, например, сакаат трейдовите брзо да завршуваат во рок од 5, 10, 15 минути. Значи, тоа се кратки трейдови, каде што брзо се зема профит и се гаси позицијата, но таа бара подолго време на чартот, значи активно пратење на цената и таа е за некој, например, да кажеме, со повеќе слободно време или кога ќе најдете време да се посветите, па може да искористите да пуштите неколку брзи позиции. Има трейдери што, например, позиција може да чуваат со месеци, значи трейдот ќе трае во зависност од вашите очекувања за профитот и на кој е вашиот стил, например, на тргување. Јас лично сакам трейдот брзо да завршува и брзо да се знае дали си во профит или во загуба, што нормално е дел од тргувањето. Не може сите позиции секогаш да се позитивни, ќе има и негативни трейдови, но тоа е делот од играта. Сега кога знаете, например, кога отвараат берзите и кога затвараат, берзата вечер од 23 часот до 00 прави пауза. Значи, ако ви се случи да имате пуштено трейд кој што ќе биде активен во тој период, да знаете дека во тоа време на пауза не можеш да правиш никакви промени на позицијата, не можеш да ја модифицираш, да ја затвараш и треба да чекаш берзата да се отвори во 12 на полноќ. Меѓутоа, кога се отвара берзата во 12 на полноќ, има голем волумен и може да се случи цената, ако застанала, например, на едно ниво, нагло да се движи во едната или во другата насока и можеш да бидеш или во многу голем профит, или цената одеднаш да удари во твојот стоп-лос или во твојот дел каде што ти одиш во загуба, така да избегнувајте да оставате трейдови преку ноќ и преку викенд, например да го оставиш трейдот во петок за да чекаш берза да отвори во понеделник, затоа што тоа се моменти на голема волатилност и големо нагло движење на цената, како што кажав, и почетниците треба да го избегнуваат. Поискусните со тек на времето ќе си најдат начин или ќе си го пресметуваат ризикот и ќе си ги оставаат позициите преку ноќ или преку викенд, но за почетници гледајте трейдовите, например, да завршуваат пред 11 и во петок.
Сега сакам да се префрлиме на нашата платформа, за која всушност сите ние сме тука, и да објасниме што се има на неа. Нормално дека самиот пристап не се Телеграм групите, иако тоа е Benefit Plus, што секој го добива. Платформата знаеме дека има повеќе академии. Има академија за Форекс, за крипто, social медија, финанси, недвижности, личен развој, фитнес, мајндсет. Значи, огромен број на информации може да се добијат тука од многу едукатори. Едукаторите ги гледаме тука во делот лево. Значи, секој од нив е дел од посебна академија, има едукатори на скоро многу светски јазици, кои што можеме да ги гледаме тука горе. Значи, можеш да има едукатор на албански за Форекс, кога ќе го кликнеш, ајде тука, можеш да видиш дека ова е едукатор на албански. Ако имаш, например, некој што сака да гледа на германски, има повеќе, како што го гледате. Некој е за Форекс, некој е за social медија, и ти ако сакаш да следиш едукатор, кој што е некогаш лайв, можеш да едноставно го отвораш профилот и можеш да видиш кога тој е лайв. Имаме едукатор на нашиот најблизок јазик српски, тоа е нашиот балкански лидер и едукатор Рајко. И кога ќе го кликнете неговиот профил, може тука на срцето да го заследите или да го сабскрајбнете, а јазикот тука горе грешка е на кој сакаш да пишува. Го сменам на англиски. Значи, кога вие со срце е заследено, сте му направиле follow, и тука може да ги гледате неговите снимани сесии. Нормално дека тој има распоред кога во неделата е лайв, и вие заедно со него го користите неговото знаење, препишувате идеи, учите за неговата стратегија. И ако пропуштите некоја сесија, тоа, например, може да го правите тука, да си ја гледате кога ќе имате време. Сите сесии се снимаат, така да пожелно е за старт да си изберете една стратегија и да ја следите, тоа да ви биде како вашиот стил на тргување, и да пратите еден едукатор, ќе си знаете кога тој е во живо и ќе си го следите, ќе го следите неговиот канал. Исто така, кога тој дава идеи на Gfo Connect, на апликацијата на телефон, која што исто така треба да си ја симнете, на која се најавувате нормално со податоците од академијата. И тоа е така главно за како функционира, каде се едукаторите, каде се наоѓаат. Самата академија има направено за почетници неколку курсеви кои што се за различни нивоа. Значи има beginner, intermediate и напредни. Например, почетничкиот курс, може да видите дека има, може да селектирате по академии, да ви ги дава само тие. И тука што гледаме, има модул за Форекс, кој што е составен од неколку лекции. Например, вие ги отварате, тоа се кратки видеа кои што ги гледате и на кои што секогаш може нормално да се враќате, и како што може да видите, тука се основните почетнички поими кои што ние сега ќе ги поминеме. Значи, price action, валутни парови, што е PIP, што е лот, што е тренд, support, resistance, типови на нарачки. Значи, ќе направиме и ако треба друго видео со малце по-длабока анализа на овие поими, затоа што секое нешто си носи нормално следно ниво, дали е тоа интермедијат или напредно. Како што тука има, например, напреден курс за моментално сме на Форекс академијата. И исто, отвараме, гледаме видеа и секогаш се едуцираме, секојдневно се едуцираме. Во делот на скенери имаме неколку, значи,
скенери кои што ги гледаме тука, тоа се Trendwave, Golden Era, Killshot, Quantum, Wolfex, Sniper Pro, нашиот фаворит од скенер. Ке имаме посебно видео за овој скенер. Сега сакам да се префрлиме на страната, се вика TradingView. Може да приметите тука дека сите скенери ја земаат базата од таа страна. TradingView е платформа која што ги има сите валутни парови, индекси, криптовалути и на која што ние, поради тоа што е чист чартот моментално, ќе работиме за да ги разјасниме основните поеми за тргување. Што значи валутен пар, например? Што значи кога кажуваме дека тргуваме злато? Ова е тоа. XAU USD. Или тргуваме. XAU е знакот за злато. USD нормално е американски долар. Парот злато со долар значи дека една унца на злато, која што е американска единица мерка за тежина, или една унца е 28 грама, да имате представа како тоа изгледа физички, се тргува моментално за 4001 долар. Цената не се движи за тоа што кажавме дека сега е викенд, пауза, берзата не работи, цената во петок е застаната тука. Меѓутоа, ние ќе го разговараме ова, иако цената не мрда, не е никаков проблем. Кога ќе видиш дека 4001 е цената на златото, треба да ти биде јасно дека во цел свет, сите институции, сите финансиски пазари, секој било кој тргува по таа цена, таа е иста за сите. Значи, една унца на злато се тргува за 4001 долар. И што тоа значи? Проста трговија, како во секој едно поле. Ние сакаме едно нешто да го купиме ефтино и да го продадеме скапо. Сакаме, например, оваа чаша да ја купиме за 10 денари, да ја продадеме за 30 денари и на тоа да остваруваме профит. Како што тоа го прават сите менувачници, сите пазари финансиски, така тоа имаме шанса да го правиме и ние на Форекс пазарот, а оваа наша академија и платформа ни го возможува тоа, да со помош на нашите напредни скенери, кои што со вештачка интелигенција, со знаењето на едукаторите, направиле сите посебна стратегија, да ги искористиме најдобро движењето на оваа цена и секогаш да бидеме во профит. Значи, тоа е ултимативната цел. Ние да бидеме секој ден во профит. Нормално, дека тоа во ниво најдоброто сценарио не е секогаш 100% така. Има губитни трейдови, има загуби, но ние треба да имаме правилен риск менеджмент или менеджмент на нашиот ризик, да во секој трейд учествуваме со мал дел од нашиот капитал и да се надеваме дека тој нашиот ризик ќе биде, значи, дуплиран, триплиран и слично. Значи, тие поеми сега ќе ги разјасниме. Тоа што го гледаме дека цената се тргува за 4001 долар, на нас ни означува вака. Ке напишеме risk to reward. Risk to reward е термин што означува сооднос на ризик со добивка или профит. Добивка или профит. Го пишуваме ова за да кога видите некаде скратеница РР, да знаете што значи. Значи, тоа може да биде 1:1, 1:3 или ризикуваме 10 долари за да добиеме 10. Ако имаме 1:3 risk to reward, пример, ризикуваме 10 долари за да добиеме 30 долари. 30 долари. Тоа значи risk to reward. Значи, колку ние ризикуваме во секој трейд, за колку очекуваме да добиеме. Ова значи 1:3 се однесува тука. Значи, може да има risk to reward логички 1:5, спрема 10, спрема 20. Се тоа зависи од позицијата која што ние ја правиме и која ја пуштаме на нашата апликација за тргување, која најчесто е MetaTrader 5. Сите сигурно треба веќе да ја имате инсталирано, да ја имате поврзано вашата демо сметка за почеток
на MetaTrader, на која што ќе пуштате трейдови, нормално кои што се во симулирана средина, значи тоа не се вистински пари, тоа се пари кои што ние ги користиме за да вежбаме, со цел да се префрлиме утре на реален акаунт или вистински акаунт, каде што ќе си ставиме капитал колку што ние сакаме, дали се тоа 50, 100, 500 долари, секој со своите можности и ќе тргуваме со нив. Значи има две основни позиции кои што можеме да ги пуштаме како позиција. Тоа се buy позиција и sell позиција. Значи buy значи дека ние купуваме ефтино, тоа треба да биде секогаш целта, купуваме, а трендот нормално кога купуваме, сакаме да иде цената нагоре или се вика bullish и сите кендлови или сите свекички кои што ги гледаме на чартот, значи тука овие нормално основни нешта кои што ги формира цената при движењето се викаат candles или на македонски свекички и движењето на цената уствари нив ги формира и така се цртаат низ графикот или низ чартот. Ова што го гледаме целото се вика чарт и кога имаме buy позиција, купуваме ефтино и сакаме цената да иде горе, односно од тука, например, од 3998, сакаме цената да иде горе и да земеме профит, да кажеме на 4006. Или, односно, ево ова е, например, убав bullish тренд, од тука, или, ајде да најдеме стрелка, од тука до тука, од тука, од доле кон горе. Тоа движење нагоре се вика bullish тренд, цената расте, тоа е нашата buy позиција од доле кон горе. Обратно, sell позиција продаваме кога цената е скапо, кога цената е најгоре, значи нели нормално. Продаваме скапо, трендот кога цената почнува да паѓа се вика bearish или тоа е bull е бик, биковите ја тераат цената кон горе, bullish, bear или bearish е мечка и мечките се символ на трендот кога цената паѓа и тоа се овие две спротивставени сили, значи ова се само две позиции постојат, buy и sell и нашата цел е да купиме доле, да продадеме горе или кога цената е пример најгоре, го достигнала врвот, ние сакаме да цената да почне да паѓа и на тој начин правиме профит. Како се формираат овие свекички, за да можеме ние да видиме уствари што ги прави овие свеки или како го гледаме трендот или како знаеме дали цената оди нагоре или надоле или кој е трендот, тоа можеме да го видиме тука, значи најгоре кај што пишуваше 1 или 1 минута или тука кај кецот се нашите таймфреймови. Тоа значи дека цената, значи цело време она си оди во било која насока, дали таа сака и на цената, дали конкретно зборуваме за злато. Дали цената на златото оди горе или доле, влијаат многу фактори. Влијае побарувачката на злато и понудата на злато. Значи нормално кога нештото е во ограничена понуда, а има многу побарувачка, многу луѓе сакаат да купуваат злато, цената на златото расте. Тоа е најосновниот прост закон во економијата, значи законот на понудата и на побарувачката. Врз цената на златото влијаат и многу политички настани во светот. Кога има војни, кога има некои преговори, кога има некои нестабилности во светот, кога има економски новости, кога, например, Трамп става тарифи на Кина, цената на златото и на криптовалутите вртоглаво
се менува, значи кога има вести за инфлација, вести за невработеност, вести за од било која област во економијата, сето тоа влијае на како се движи цената и тоа ние го рефлектира на самиот чарт и ние гледаме како се движела цената во минатото, нормално, претходни денови, месеци и што би ние очекувале да се случува со цената во блиска иднина или денес кога ние, например, пуштаме позиција. Накратко ќе се пуштам на страната Forex Factory, која што е нашиот индикатор кога има вести. Значи вести во смисла, еве ќе ставиме сега во понеделник или во некоја дата во неделата, да видите како изгледа кога има дадено вести за некоја валута. Ајде ќе најдеме за долар, за тоа што нас не интересира за парот за злато. Значи гледаме дека на 13 ноември следната недела во 1 PM, 1 попладне, ќе има црвени вести за долар, за CPI, тоа е Consumer Price Index поврзано со инфлацијата во Америка, која што ќе донесе големи промени во цената или вредноста на доларот, а со тоа ќе рефлектира промена на парот злато-долар, бидејќи ние тоа го тргуваме и треба, например, во овој период да бидеме внимателни околу овој саат, пола саат пред и после, затоа што се случуваат огромни скокови во цената кои што секој не може да ги менаџира и може да се случат големи загуби и големи профити во зависност во која насока ќе тргне цената. Меѓутоа тоа е многу агресивно за време на вести, така да за почетници не се препорачува, ама треба да се знае за да не се изненадите зошто се случува тоа и зошто, например, има толкави кендлови големи со големи скокови во цената. Овде моментално сме на 30 минутен таймфрейм или ајде ќе се спуштам само прво на 1 минута за да разликуваме што значи кога има 1 минутен таймфрейм, што значи кога се поголемите, многу е просто едноставно, ќе го разберете секако. Еден кендал, например, една свекичка, која што ја гледаме, а сме на 1 минутен таймфрейм, значи дека, пример, оваа свекичка што ја разгледуваме, се случувала во рок од 1 минута и зелените кендлови се отвараат тука, доле, цената тргнала да расте до тука, тука поминала минутата и започува нареден кендал. Истото, нареден. Овој, например, големиот, црвениот кендал, ако го разгледуваме, тука. Гледаме дека цената почнала да паѓа од горе, тука, од ова ниво, значи 3969.6, почнала да паѓа до 3964 и продолжила да паѓа, значи во интервал од 1 минута. Нормално дека кога сме на интервал од 5 минути, тоа се состои од еден кендал од 5 минути е составен од 5 кендлови од 1 минута. И се логички нагоре, за да дојдеме, например, до поголемиот таймфрейм, да кажеме од 1 саат, тука има 60 кендлови од 1 минута и ти во тоа, например, во тој распон или рейндж или како да го кажеме, може да видите дека, например, ако го анализираме овој зелениот кендал, дека цената се движела од 3990 до 4027 во рок од 1 саат, што е огромен скок за златото, огромна разлика во цената се случила во овој период и ова најверојатно кога вака ќе го доближите глувчето до него, ќе видите дека доле пишува дека се случило во 17 часот е овој кендал и сигурно имало или некои вести или некое движење што направило толкав скок и треба да знаете, да анализирате дека кога ќе гледате
Например, ваков чарт, кој што е на 1 минутен таймфрейм, може да приметите дека постепено, ама цената цело време си иде како во бранови кон горе. Значи трендот е како булиш. Не како, туку е булиш. Од тука па до тука. Значи цената нормално не оди во една права линија, таа се движи како во бранови, горе-доле и нашата цел секогаш е ние да купиме тука, да продадеме тука, горе. Значи доле да пуштиме бај, тука да излеземе од позицијата и да земеме профит. Сигурно се прашувате како се пуштаат тие позиции, како се пресметува колку ние ќе добиеме во некоја позиција, например, како да знаеме колку ќе бидеме ние профитабилни. Тоа ќе го објасниме сега, ќе се спуштиме, например, на помал таймфрейм. Може да го тоа гледаме и на 1 минута, меѓутоа јас сега ќе го пуштам на 5 и ќе нацртаме позиција во која ќе објасниме за ризик, пипови, лотови и ќе се сретнеме со тие следни нови поими кои што се најбитните во тргувањето и преку кои што ние ќе го изразуваме нашиот профит и нашите загуби. Кога спомнувавме дека има buy и sell позиција, ќе објасниме, например, прво за buy позиција. Значи, ние сакаме да купиме нешто ефтино, да го продадеме скапо. Како да нацртаме позиција во која ќе гледаме buy? Тоа се вика long position или само ја зимаме и ја пуштаме на чартот. Сега ќе објасниме кое што значи. Нормално логички, по изгледот, зелениот дел би бил профитот, црвениот дел асоциран на некоја загуба и грешка. Секунда само да се вратиме на Excel. Црвениот дел асоцира на некоја загуба, на нешто во минус, нели? Зеленото асоцира на добивка. Тоа што вака го поставуваме и го цртаме, еве го на средината нашиот risk to reward. 2. Значи, ние во овој трейд ризикуваме 1%, ајде да кажеме, за да добиеме 2%, кога тој трейд ќе завршува. Или ние треба во трейдот да влеземе во цената кога била на 3900, ајде ќе ја спуштиме на цела бројка да биде полесно за објаснување. Вака. Моментот на влез во овој трейд е $3995. Отвараме MetaTrader, кликаме buy. Моментот кога цената ќе тргне да оди нагоре и ќе стигне до 4005, ние ќе бидеме во профит. Сега ќе кажеме колку, но ќе бидеме во профит 2 пати од тоа што имаме ризикувано. А имаме ризикувано овој дел. Значи, цената која ќе тргне од entry и нема да оди во нашата насока нагоре, како што ние сакаме бидејќи имаме пуштено buy позиција, туку ќе тргне да оди кон доле и ќе дојде во нашиот дел тука што се вика stop loss или invalidation level. Текст. Stop loss или invalidation level е едно па исто и означува местото каде што ние претрпуваме загуба или сме во губитен трейд. Stop loss. Ќе го обележиме со црвена хоризонтална линија тука. Бојата ќе ја ставиме да биде црвена. Значи, нашиот стоп лос е 3990. Нашата позиција каде што ние влегуваме во трейд, рековме дека е entry point и е $3995. Ќе ја обележиме, например, ајде
Јас сакам Лијаково многу. Ќе ја ставиме со Лијаково и ќе ја напишеме entry point, или тоа е место на влез во трейд или цена на влез во трейд. Ајде, подобро. Цена за влез во трейд. Цена за влез во трейд. Entry point. Тука. 3995. Ајде ги допишаме и бројките за да се знае. Стоп лос е 3990. Entry point е 3995 и горе најубавото нешто кога ние земаме профит ќе биде со зелено и тоа е нашиот take profit или TP1 или exit 1, се едно исто, или тоа е место каде земаме профит во $4004. Тука. Значи најпросто. Правиме анализа, го отвараме чартот, сметаме дека е време за влез во позиција во оваа цена, влегуваме во трейд кога цената е на entry point 3995 и очекуваме дека цената ќе расте затоа што имаме buy позиција. Значи ние ја посакуваме оваа насока, тука, горе, но се случува поради една или друга причина цената да продолжи да паѓа и ако го удари нашиот стоп лос или invalidation level, ние сме ги загубиле нашите вложени пари. Сега, следното прашање е колку? Колку пари сме загубиле во овој трейд, колку пари ќе добиеме, например. Најбитното нешто што се покажува со овие long и short позиции што ги цртаме, long позиција е кога, нели, цртаме позиција за buy, short е обратната варијанта кога сакаме да пуштиме трейд за sell. Вака ќе напишеме. Значи, разликата меѓу entry point и местото каде што е нашиот stop loss е всушност нашиот ризик. Ние можеме да ризикуваме и $5 да добиеме 5000. Значи, цената може да оди екстремно горе или ние трейдот да го има пуштено лани за бај и цената на златото само иде горе. Значи, на нас не интересира, ние ризикуваме само делот што е во стоп лос. Не го ризикуваме делот што е во профит, нормално, затоа што тоа е нашата добивка. Значи, ние се концентрираме само на црвениот дел. Колку ние тука ќе ризикуваме, а дали ова, например, сега е 1:2 или сакаме 1:3, па цената треба да дојде тука, на 4010 за да добиеме 3 пати повеќе. Или цената треба да дојде на 1:4 risk to reward до 4014 за да добиеме 4 пати повеќе. Значи тоа е нашата желба, можност и се. Значи ние ризикуваме делот што е во стоп лос. Прво, ние треба да пресметаме и да знаеме колку пипови се вика стручно има нашиот стоп лос. Многу просто објаснето е следното. Пипови стоп лос всушност е разликата во цената од entry point до invalidation level. Значи најпросто. Тоа во нашиот случај е следното. 3995 минус 3990 се $5, нели? Нормално, кога ќе ги одземеме, или множиме по 10 за да добиеме пипови, еднакво 50 пипови стоп лос. Значи најпросто објаснето колку пипови има стоп лос е да ја одземете цената во долари и да ја помножите по 10. Значи ако во оваа ситуација е 50 пипови стоп лос,
Кога ќе ја спуштиме тука, значи од 3995 на 3985, $10 разлика во цена, 100 пипови. $15, 150 пипови. Значи, полесно од ова објаснување нема. Значи, ова го правам кога ќе ја фатиш тука белата точка на стоп лос и си ја модифицираш, едноставно си ја мрдаш. И вака да кажеме, ризикуваш, гледаш на средината РР е 0, 1. Ризикувам $10 за да добијам 10. Ризикувам $1000 за да добијам 1000. Значи, овој трейд може да го имам пуштено и јас, и некоја банка, и двајцата ќе го добиеме истиот трейд. Значи, и двајцата ризикуваме 100 пипови, меѓутоа јас во овие 100 пипови ризикувам $20, банката ризикува $2.000.000. Значи, исто споредете си го со некоја фудбалска утакмица. Сите имаме изиграно, например, Англија, Кетс, сите ја добиваме утакмицата, некој има добивка од $500, некој од 5.000, некој од 10.000, некој од 100 милиона. Значи, колку ние ризикуваме капитал, множиме по нашата добивка или по нашиот коефициент, колку добиваме take profit, и затоа, например, секој од нас, утре кога ќе има идеја или трейд, од некој едукатор ќе биде со различен профит. Некој во трейдот влегол порано или покасно од entry point. Некој влегол тука, некој влегол подоле, некој влегол тука, некој е птен горе. Значи, секој има различен капитал на својот акаунт, секој има различно ниво на толеранција, некој не може да поднесе да изгуби $50, некој не може да поднесе да изгуби 200, некој $5, се е тоа индивидуално. Битно е вие да разберете суштината. Ризикуваш $10 за да добиеш 20, ризикуваш $50 за да добиеш 100 во овој трейд. Значи, тоа е најпростото нешто како ние оценуваме колку во секој трейд ризикуваме. Следното нешто кога ќе го имаме добиено нашите пипови стоп лос кои ќе ги знаеме, треба да знаеме дека по сите правила, прописи во тргувањето и од сите едукатори, предлог е секогаш да ризикуваме 1% од нашиот капитал. Нормално, ако имаме $500, следи дека 1% од таа сума 500 е $5. И пример, ние во овој трейд, ако ги имаме ризикувано тие $5, тука ќе добиеме цената кога ќе дојде во ТП, ќе добиеме $10. Следствено на тоа, ако сме ризикувале 100, 200 и слично. Затоа што имаме тука risk to reward 1:2, како што може да гледате. Кој лот следи нов термин? Lot size, lot. Тоа е бројката на средината на MetaTrader, кога ќе го отворите вашиот валутен пар XAU USD и на средината има 0.1, 0.01, 0.5, 0.10. Тоа значи, споредете си го повторно како коефициент во таа утакмица, со колку ние лотови влегуваме во тој трейд, колку ризикуваме уствари. Тоа е една универзална мерка, значи, која ние ја користиме за да пуштиме трейд, но е многу битна, затоа што не секогаш користиме исти лот сайз, а секогаш ризикуваме 1%. Значи, тоа треба да го запомтите. Ризикот е секогаш 1%. Ризикот е секогаш 1%, а лотот е различен. Пример, јас сакам да ризикувам $300. Ајде, помалку. $100 во некој трейд. $100. $100 е мојот, значи, капитал што сакам да го ризикувам. Тој капитал го делиме со пипови стоп лос и го делиме со бројката 10 за да добиеме колкав лот сайз треба да користиме во овој трейд. Ќе земеме калкулатор и делиме
$100 делено на 50 пипови, значи гледаме горе дека беше нашата позиција стоп лос, 50 пипови, делиме на 10, бројката 10 и добиваме дека 100 делено на 50 делено на 10 е 0,2 лот. Значи само 0,2. Нема ништо до него. Е лот size. Ова е равенка како се пресметува лот. Ајде, нека биде поголем. Значи, овој слайд, направете му скриншот, направете му, испечатете си го и секогаш ќе знаете, например, како се пресметува пип и лот. Колку за нас овој трейд ќе биде добитен или загубен, например. Ако јас тука ризикувам $100 и тргнува цената од entry, ако дојде до 3990, ќе изгубам $100. Значи, тука сум во ова поле, сум минус 100 USD. Ако цената дојде до 4005, јас сум во профит плюс $200. Толку е проста математиката. Значи, целата идеја е ти да го најдеш правилното entry или правилното момент за влез во трейд, да кликнеш buy и само цената да експлодира горе и ти тука да земеш take profit. Значи, најпростата математика е таа. Значи, сметањето е многу просто. Пиповите стоп лос, нормално од зависност од позицијата, ние си ги местиме, или кога имаме готова идеја од едукатор, он ни кажува, например, он ни ги дава вредностите за стоп лос и за take profit и ние само треба на брзина да си пресметаме lot size, ќе го кликнеме во MetaTrader и трейдот, значи кога е поставен, кога му се ставени параметри за стоп лос и за take profit, ти немаш никакво влијание на цената. Значи ти тука можеш да се нервираш колку сакаш, ама нема да смениш ништо. Значи, оставаш трейдот да си го одигра своето и може цената само да иде во две места. Или во take profit, или во stop loss. Значи, не се врзува емоционално за трейдот, затоа што емоциите во трейдањето се многу лоши и доведуваат до, тоа се вика или overtrading, премногу се тргува, или over leveraging се вика, премногу ризик се става во секој трейд, премногу капитал се користи, така да постави ја позицијата да ризикуваш колку мислиш дека е фит за твојот акаунт. Значи, овој 1% е едноставно предлог за ти да го заштитиш твојот капитал. Значи, ти треба 100 пати да сгрешиш за да го изгубиш сите пари. Нормално ти можеш да ризикуваш и 5% од твојот капитал и 10 ако сакаш. Значи јас или едноставно како бројка, капиталот што сакам да го ризикувам, кажи си го како бројка. Сакам да ризикувам во овој трейд $75. Делам, имам 30 пипови стоп лос, делам на 10 бројка, ова е мојот лот сайз. Значи, многу просто. Така да со тек на време ќе видите дека искуството си го прави своето и ти некогаш си дозволуваш да ризикуваш повеќе кога ќе видиш дека позицијата е добра, некогаш кога идејата ја дава твојот едукатор и ти едноставно знаеш дека тој ретко греши, па одлучуваш да ризикуваш повеќе, ставаш поголем лот или ризикуваш повеќе пари, така да тоа се си доаѓа природно со тек на времето и со искуството, така што едноставно мора да вежбате, да пуштите неколку позиции. Ова е убав, например, скриншот, што може да си го направите. Ги има сите основни нешта, risk to reward, пипови стоп лос, take profit, така да ова е една добра лекција за почетници, каде што мислам дека имаме поминато се што сакав да кажам. Верзија на ова на TradingView може да направите бесплатна, за да едноставно
кога ќе ги нацртате позициите може да ви стојат. Ќе се префрлиме сега на сакам да ви покажам значи биткоин со долар, затоа што цената тука моментално се движи. Можеме да видиме значи во живо како изгледа кога цената наставно прави движење. Ова што го гледате моментално е дека еден биткоин се тргува по $101,880 и кога кендловите се црвени, тоа значи дека трендот тргнува како кон доле, дека цената почнува да паѓа. И тоа, значи на поискусните им дава знак дека тука може да се влезе во сел позиција. И отвараме MetaTrader, кликаме sell и влегуваме во трейд. Исто и тука, ајде може да нацртаме една шорт позиција. Шорт позицијата за биткоин, например вака, ризикуваме до тука, па сакаме да земеме до тука, ајде, risk to reward, 1:4, или ризикуваме во овој дел, например $50 за да земеме 200. Цената кога ќе дојде до тука, до 101,580, ние ќе бидеме во профит. На тој начин се црта шорт позиција, значи лотот за злато и за биткоин се смета различно, значи тоа да напоменам. Претходното нешто што го кажувавме беше исклучиво само за златото. Додека за биткоин, за индекси и за другите валутни парови, за сите се смета на различен начин, има калкулатор, значи многу различни калкулатори на интернет, значи lot size калкулатор, каде што може вие да го изберете вашиот пар, ставиш колку пари сакаш да ризикуваш, колку стоп лос, еве например, парот евро-долар, имам да кажеме $600 на акаунтот, сакам да ризикувам 5%, стоп лос во пипови, calculate и доле ти дава колкав треба да биде твојот лот size. Значи секој пар е различен, може да видите. Така да, тука ќе се префрлам например на некој наш скенер, да видите како функционира. Чекај некој почист што нема многу. Ај вака ќе објасниме. Trendwave скенерот, ајде ќе го објасниме на commodities, рековме, имаш Forex, валутни парови, commodities се злато, сребро, тука се физичките добра, криптовалутите и индексите. Тука бираш злато, например, и кога си на, кажеме, еве, например, идеја за sell, нели? Тоа го знаеме, затоа што стоп лосот е горе, entry point е тука, а профитите се долу. Значи, оваква поставена идеја е идеја за sell. И сега, например, ќе пресметаме колку има стоп лос тука, чисто да видите на истиот пример како претходно. Отвараме тука ова поле, подоле, бираме short position и ја ставаме на чартот. Пример, шириме тука средината меѓу црвената и зелената ја ставаме на entry, ќе ставиме до exit 3 и ќе ставиме стоп лос тука. Значи гледате дека самиот скенер ви има дадено вредности за стоп лос и за take profit. Еве ја вредноста за стоп лос 4027, еве го моментот за влез кога требало да биде, еве го излезите. ТП1, значи земам профит или тука, или тука, или тука, или тука, во зависност колку сакам да ја држам позицијата. И сега, проста математика, 4027 минус 3995, одземаме за да видиме колку тоа има стоп лос, значи тоа се 27,5, 32 долари, или тука на средината може напишано си е, значи $32 по 10, 320 пипови стоп лос, што е
голем стоп лос, реално, значи многу голем. И ние во оваа позиција, значи, ризикуваме 320 пипа за да добиеме 640, 650 некаде. Тука може да видите на средината. А, вака поставена позиција, значи, прво што стоп лосот е голем за злато, значи нормално е некаде да му дадеш на златото простор да диша за тоа што е многу волатилно и многу а, прави нагли потези. Меѓутоа, овој стоп лос за мене е преголем за тоа што за почетници да се ризикува цената да се движи $30 во еден правец, што за тебе е погрешен, нели, тука си во стоп лос, му даваш на трейдот да оди многу во минус. Значи, иако си прилагоден според ризикот што го правиш, пак ова е позиција што може да трае подолго време и стоп лосот се става тука поголем од таа причина. Значи да му се даде простор на трейдот да диша едноставно, затоа што трейдот може да оди во минус, например, до тука, да си ти, например, во некои $50 минус, па трейдот да заврши во позитива. Ама може да одиш да си 50, 60, 100, 120, 150 и кога цената еднаш ќе удари во стоп лос, значи нема назад. Кога ќе се затвори позицијата во стоп лос. Доколку ако оди, например, во минус, може да оди, не е страшно, затоа што цената се движи нормално, варира. Ама кога ќе дојде, да кажеме, до СЛ, веќе е крај. Или пак кога ќе дојде во ТП, ти можеш да си во профит 20-50 долари, ако не го изгасиш трейдот рачно, тој нема никогаш да заврши се додека не дојде до ТП. Може да си на милиметар до ТП, а да не се затвори трейдот, едноставно некогаш поради спредот на брокерот, спред се вика провизијата што ја наплаќа брокерот на секој трейд, и тоа на чартот на телефонот го гледате во форма на како на две линии, црвена и зелена, што одат една со една и многу е мала разликата меѓу двете цени. Тоа е спред и некогаш само заради спредот трейдот нема да се затвори во плюс или во минус, така да следете ги тие нешта. Ако трейдот не се мачи да стигне до ТП, едноставно трейдот го затварате рачно и тоа е тоа. Земате профит. Тоа се некои нешта што така основни за почетници што сакав да ги спомнам. Можеме ние многу да зборуваме, значи опширно и за тренд, и за индикатори, и за како функционираат сите скенери. Меѓутоа тоа сакам да го направам во посебен зум, каде што ќе ви објаснам на пример како функционира секој од овие скенери. Нормално дека ќе ставиме акцент најмногу сега на Sniper Pro. Тоа е ексклузивен тренд скенер што го има само на нашата платформа и што многу лесно се користи. Исто така дава вредности за стоп лос, црвената бројка, и зелената е за ТП1 и ТП2. Во трейд влегуваме кога ќе видиме ваков скоркарт или картичка, црвена кога ќе видиме, веднаш влегуваме во сел, кога ќе видиме сплав скоркарт, веднаш влегуваме во бај и излегуваме во трейдот кога ќе стигне цената до ТП нормално или кога ќе се појави спротивната картичка. Ако си влегол тука, кога ќе се појави следната црвена, тогаш излегуваш од трейд. Меѓутоа, Sniper Pro ќе го објасним посебно подетално во посебен зум. Може да користите било кој скенер од платформата, на некој му се свиѓа Golden Era, например. Golden Era е скенер кој што секогаш има 15 пипови стоп лос или цената од entry до invalidation е $1,5 и 15 пипови take profit. Значи, многу просто функционира. Тоа што го гледате е идеја за buy. Знакчето за точно се појавува над златната зона. Влегуваме во трейд тука на Zone of Action на $4,000 и сакаме цената да дојде тука во зоната, значи да биде тука за да може да пуштиме buy. Значи на тој начин функционира овој скенер, значи од тука па горе или чекаме exit 1 или exit 2 и
вака препишувам идејат, скенер. Значи скенер од вакви идеи денес ќе даде, на пример, многу, десетици. Така да имате можност во секое време од денот да препишете трейд. Друго нешто да погледнам, значи едукатор да следите. Лайв, делот во лайв, сега пошто е викенд нема никој, ама тука свети нонстоп црвено и некој секогаш е уклучен, значи во текот на неделата. Скенерите се, значи имаме, ако не знаете некој како скенер функционира, има, значи, упатство. Само секунда. Форекс. И може да прочитате како функционираат сите скенери, значи има и објаснето и со видео и со тук how to use GIFU. GIFU не, тоа е за платформата онбординг. Секунда. How to use GIFU scanners. Еве го доле, learn how to use GIFU scanners, кога ќе кликнеш, еве ти за секој скенер, за Trendwave, упатство, туторијал во форма на видео, документи, во некој PDF или нешто, пример, Sniper Pro, има цел буткемп, има едукатор, што се вика Џон Оливер, што е лайв вторник, среда и четврток од 3 попладне. Така да скенерите ќе ги објасниме посебно во некое видео. Тоа ќе биде се за почетничкото видео со основните поеми. Мило ми ако научивте нешто од основите. Ако треба подетално објаснување може да ми пишете или да се слушнеме или со било кој од лидерите да се разговара, да се направи зум. Така да, тоа е тоа. Посветете се на вашето учење и на вашата едукација секогаш, секој ден трудете се да научите нешто ново и се гледаме во некое наредно видео. Поздрав до вас!